Лидерот на Алијансата на албанците Зијадин Села обвинува дека премиерот Зоран Заев игра валка на политичка игра и ја притиска албанската опозиција за проширување на владината коалиција. На својот Facebook профил напиша дека во демократија опозицијата е орган на суверенитетот на граѓаните, многу витален колку и самата власт. Да ја притискаш опозицијата значи да ги притискаш граѓаните. Толку би кажал сега за валканата неколку месечна политичка игра на премиерот Заев. Заведува и не избира. Тоа е продолжување на планот, кој е отпочнат уште од објавувањето на бомбите, за деградација на политичките албански фигури, што рака на срце не е многу сложено, со тоа што го има на сцена. Села пишува и дека премиерот Заев се соочува со губењето на довербата кај албанскиот електорат и затоа развива план за деградирање и понижување на албанската политика, присвојувајќи ги кон себе и укажувајќи им да внимаваат што ќе кажат во јавноста, инаку нема да бидат дел од владината коалиција. Пред 5 месеци Села самиот ја напушти владата, откако него доби назад Министерството за здравство ја одби понудата за вице-премиерско место за реформи. Позициите кои ги држеа од неговата партија се очекува да ги добија Беса или ДПА, кои деновиве ги привршуваат преговорите за влез во владата. Од крилото на Африм Гаши потврдија дека добиле понуда, но не откриваат за кое министерство се работи. Повеќе детали ќе соопштат утре по завршувањето на седницата на Централното председателство, на која ќе се носи дефинитивна одлука. Од крилото на Билјалка сами тврда дека се уште не добиле никаква понуда. Нивниот пратеник Фадил Зендели минатата недела изјави дека бара да управуваат со ресорно министерство. Затоа пак во ДПА упорно молчат иако и тие преговараат за влез во владата. За сега се празни Министерството за правда и вице-премиерските места за странски инвестиции и за реформи. Покрај овие во јавноста се шпекулира и со други министерства, на чие чело би можеле да застанат новите коалициони партнери, почнувајќи од образование и култура па до животна средина, но ништо од ова нема официјална потврда.